Кочанчанец возел пијан, учествувал во сообраќајна несреќа пошто го напуштил местото на настанот. На 30 ноември во 18 часот и 23 минути, полициски службеници од секторот за внатрешни работи Штип го лишија од слобода С.С., 42 години, од Оризари, Кочанско. Претходно, околу 17 часот и 15 минути, на магистралниот пат А3 во близина на крстосница База Гранит, тој со возило Фиат со кочански регистерски ознаки, кое го управувал, учествувал во сообраќајна незгода со патничко возило Сузуки со кочански регистерски ознаки, управувано од Ј.Г., 56 години, од Кочани, пошто го напуштил местото. По преземени мерки, тој е пронајден во неговиот дом и по извршено алкотестирање, констатирано е дека е под дејство на алкохол, односно измерени му се 1,90 промили алкохол во крвта. По целосно документирање на настанот, против него ќе биде поднесена пријава по член 297 А од Кривичниот законик, безобзирно управување со моторно возило.